Прво место и златен пехар освои кошаркарската екипа на Баскет Дино во категоријата М12 на меѓународниот турнир, што во изминатите денови се одржа во градот Щечин во Полска. Нивните постари клубски колеги пак, кои се натпреваруваат во категоријата М16, го освоија четвртото место. Кочанската екипа беше единствен претставник од Македонија, на кој имаше вкупно 12 тимови од Полска, Словачка и Украина. Најмладите кошаркари на Баскет Дино до победничката титула дошле по одигрувањето на пет натпревари, при што забележале исто толку победи. Карактеристично е дека во еден од натпреварите тие за противник имале екипа со кошаркари кои биле и 3 години повозрасни од нив, но сепак успеале да ги победат. Организаторот на турнирот за секој натпревар избирал и најдобар играч, при што со признанија се стекнаа кошаркарите Горазд Митев, Патрик Илиев, Младен Василов и Симон Крчев. Покрај нив, кошаркарот Дино Лазаров, кој постигнал вкупно 174 коша, е избран за најкорисен играч на целиот турнир. Тренерот Сашо Лазаров е задоволен од прикажаната игра и од успехот на своите млади кошаркари. Тоа е доказ за нивниот талент, како и за досегашните постигања во младинските кошаркарски лиги во домашното првенство.